Господине Тодоров, по последната средба на Комисијата за историски прашања беше најавена следна средба во октомври. Со оглед на тоа дека македонскиот тим има проблем од формално правен аспект, кога да очекуваме следна средба со тимот бугарски историчари и дали останувате во исти состав? Да, мислам, да, последната средба која беше во јуни, беше начално договорено да биде 15-тата, значи, средба, да се одржи 14-15 октомври, значи средината на октомври, но тоа не беа утврдени и фиксирани датуми. Комисијата има мандат од влада, она е на совладина одлука е формирана и наведени си имињата, но недостасувате еден формално правен аспект кој е технички поради законските процедури во Македонија, но тој мислам дека многу брзо ќе се реши, не е тоа некој си... Е тоа некој голем проблем кој но секако треба да биде решен за да може да продолжиме да функционираме онака како што работевме досега. Осмислено од тој формално правен аспект. Останува, јас немам информации дека нешто се менува во однос на датумот, значи останува средината на октомври начално како датум, но средбата ја датумот на средбата ја утврдуваат копредседателите во консултации со членовите на комисијата од двете страни. Сметате ли дека квалификациите и термините во учебниците се работа на политичарите? Видете, пишување на учебници по историја, и не само по историја, туку и по другите предмети, е единствено место каде што политиката може да има влијание. Во тоа како ќе го представи или како сака она незините млади генерации да учат за минатото. Од тука да, она има влијание, но таа политика е во насока на тоа, буквално прашањето е каква историја сака да учите. Но пишувањето на самите учебници, на наставните програми, на формувањето на концептите за образование, тоа е работа на експертите и до сега така секогаш било во Македонија. Овие денови изјавата на премиерот Заев за терминот бугарски фашистички окупатор предизвика лавина реакции. Дали ваквите изјави ја подкопуваат вашата позиција како тим и дали директно навлегува во работата на комисијата? Не, јас не ја гледам како подкопување, бидејќи ние сме ангажирани како експертска комисија и таа комисија дава препораки до владите. Улогата на политичарите, улогата на историчарите или историчарките, значи на сите ние чинители во општеството, кои се, ајде да кажам, директно засегнати или вклучени во или индиректно вклучени во овој процес, е да создаваат атмосфера за да се градат добри пријателски односи. Каде што историјата не би била користена како алатка за да се создава спорови или да се радикализираат граѓаните на двете општества. За да успеат на комисиите, како што е оваа комисија, или како што има други комисии, имало други комисии во Европа и во светот, еден од тие фактори за да можат тие да успеат, односно да дадат резултати, е да има посветеност на елитите дека стварно сакат да постигнат помирување и стварно сакат на историјата да ги земат можноста да манипулира или историјата да се злоупотребува за дневнополитички или за националистички цели. Тоа се некои работи кои мора ние да ги сватиме доколку сакаме стварно нешто да направиме, но не само кај нас, во некои случаи повеќе во Софија. Премиерот кажа дека има право да донесува вакви одлуки. Во контекст на ова, која е улогата на комисијата и има ли потреба од неа воопшто? Во контекст на ова што го спомнавте пред многу. Не ми е познато ова конкретно ова изјава. Се разбира, премиерот има, како и секој од нас во оваа држава, има право да каже што сака и да наноси, особено па, луѓето кои креираат политики имаат. Но, јас повторно ќе кажам, едно се изјавите на политичарите, друго е нашата работа. Ние даваме препораки до политиката. Политиката може да не послуша, може да не послуша. Тоа останува до нив. Зборуваме конкретно за терминот бугарски фашистички окупатор. Да, конкретно за бугарски фашистички окупатор. И ние воопшто како комисија не сме ни дошле да расправаме за тоа прашање, ни за тој период, ајде да кажем, од минатото. Тоа е секако многу важен период од историјата и за односите помеѓу македонскиот и бугарскиот народ.
И тоа е евидентно бидејќи гледате како лесно се наелектризира јавноста и кај нас и кај нив во кога станува збор за ова прашање. Самата тема за историчар, сметате ли дека терминот бугарски треба да се избрише пред фашистички окупатор и дали на тој начин се искривува можеби историјата за идните генерации? Видете, никој не може да негира фактот дека Бугарија тука ја окупира оваа територија. Само една работа да расчистим. Оваа територија формално правно не станува збор за Македонија како држава. Тоа формално правно е Југославија. Значи они доаѓаат и окупираат оваа територија. Исто така не може да негираме дека фактот дека Бугарија е на страна на првиот пак, значи сојузник е со Италија и со нацистичка, со фашистичка Италија и нацистичка Германија. Во истиот трета работа која треба да се спомне. Постојат дебати во науката дали Бугарија е фашистичка држава налик на Италија и на Германија. Постојат фашистички организации во Бугарија, некои по моделот на германискиот фашизам, односно нацизам, некои по италијанскиот модел. Некои од тие членови на тие организации се дел од администрацијата, дел од бугарската власт, но постојат дебати дали стварно Бугарија постигнува полн фашизам, дали бугарската држава во тој период, зборуваме, е како фашистичка Италија. Но, пак ја кажам, не може да се негира фактот дека Бугарија е на страната на Хитлеровата коалиција или на фашистичка Италија. Да, дали со обришењето на оваа придавка пред фашистички окупатор ќе се направи некој проблем, односно искривување на историја? Не, епа, тоа сакам да продолжам. Знаете, проблемите со историјата, со минатото и неговото толкување настануваат во оној момент кога почнувате селективно да го толкувате минатото и да го прилагодувате на некој потреби. Соочувањето со минатото не и со особено со болното минато е да се разговара отворено, ако треба и поголем период, да се разговара отворено за овие теми, но не да се ставаат под тепих и да се заборават. Јас кажам во една прилика и моите колеги од комисијата има спомнато, проблемот во овие односи помеѓу Македонија и Бугарија е терминот, за мене барем, е терминот окупатор. Бидејќи доминантниот етнонационален исклучив наратив во бугарското општество за минатото и конкретно за Македонија е дека тоа е историски бугарска земја, историски бугарски народ. И кога ви имате историски бугарска земја, вие не одите да ја окупирате таа земја, туку одите да ја ослободувате. И тука е мислам проблемот, но да ви кажам, доколку на некој држави смета може да се разговара, но никако под услов да се забораваат одредени работи и да се влегува во уште една поголема опасност, а тоа е да се релативизираат некои чинови и злосторства од тој период, бидејќи тоа не е коректно ни кон жртвите, ниту па кон сегашните идните генерации кои треба да учат од тоа минато и од тие негативни настани. Што се учи во бугарските учебници? Само има многу проблематични концепти и кои се користат и со кои се гради една представа во бугарското општество дека не само Македонија, односно Република Северна Македонија денеска, туку и цела Северна Грција и делови од Србија се историски бугарски земји и бугарски народ, што може да потикнува представа кај младите генерации, кај нормално тие како растат, дека постојат неослободени бугарски земји и дека во еден даден случај се радикализира општеството, се знае што се прави понатаму. Да не зборувам. Ке се навратам повторно на терминот бугарски фашистички окупатор. Имаше реакција од еврејската заедница, тие предложија да не се брише бугарски предфашистички окупатор, туку само да се додаде тогашен како термин. Дали тоа е поприлагодливо? Не, видите, јасно е кога се станува збор кога се зборува за Втора светска војна, се однесува за тој период и не се однесува за денес. И никој јас, барем не сум во моето цело окружување, не сум сретнал дека некој размислува дека бугарите денеска се фашисти, а иако ние во нашето општество многу лесно се расфрламе со терминот фашизам, и го потребувам и каде што често го потребувам каде што не му е место. Но јас ќе ви кажам уште еднаш има некои работи што во историјата не можете да ги тргнете. Како во другите земји се дефинира улогата на Бугарија во Втората светска војна?
Па мене кога што ме познато во Грција, мислам дека се дефинира баш така како фашистички окупаторство, но, но не, не можам да тврдам сега со сигурност. Каше реакција од грчки политичари во однос на изјавите уште пред неколку месеци за, за тргнување на зборот по грчки, меѓутоа тоа е барање само до Македонија, но не и до останатите. Видете, знаете што, да, има една работа. Мене најмногу што најмногу ми пречи, доколку ние во општеството го користиме тој настан од минатото за да злоупотребуваме некои други работи во односите со Бугарија. Мене тоа би ми пречело, да кажам. Но, пак ќе кажам, мислам, јасно е многу овде дека што се случувало во Втората светска војна и тоа присуство на Бугарија на овие простори од 41 до 44 година. Бугарија, мислам, надвор од учебниците за светската литература која станува збор за овој период, мислам, јасно е таму што се пишува која е улогата на Бугарија во тој период. Премиерот постојано изјавува пред медиумите, зборува за терминот нацизам, но не и за фашизам. Може ли да ни направите една разлика? Да, мислам, да. Станува збор за идеологија, политички идеологија, но ајде, дела се од минатото, историчарот имаат и они ги работат тие. Нацизмот е само една форма на фашизам, така што и нацизам се вика според национал социалистичка партија во Германија, значи тоа е само една форма на, на фашизам и доколку се потребуваат, но често нацизам кога се однесува на Германија од 1933 до 45 година и обично не се потребува за други држави, но кога би отвориле обичните дефиниции, ќе видите дека тоа е само една форма од фашизмот. Чувствувате ли притисок и уцена од бугарска страна? Ја не би го рекол ниту како уцена, ниту како притисок, него само би рекол дека пристапот нивен не води кон она што е наш сајд, не води нивниот пристап, а тоа е да се обидат да го наметнат нивното гледање и кај нас, нивното гледање за минато и кај нас, не води кон она што не е наша заедничка цел, а тоа е градење добри односи. Ви благодарам за разговорот. Благодарам на вас.